Добро вечер, го гледате најновото издание на Дневникот на Телевизија Плюс. Во него ќе гледате. Вакциналниот пункт работи во две смени. Се санира мостот во Проевце. За 6 линии од превозот се уште се чека одлука на комисијата. Од оваа седмица, ковид вакциналниот пункт во здравствениот дом Куманово работи во две смени, од 7 до 19 часот. Кај граѓаните постои интерес не само за првата и втората, туку и за третата доза вакцина против COVID-19. И тоа не само кај повозрасната популација, туку се повеќе се имунизираат и млади лица. Кај повозрасните граѓани со коморбидитети има интерес за примање на третата доза на вакцина против COVID-19, но се повеќе се имунизираат и помладите, информираат надлежните од Здравствен дом Куманово. Здравствените власти со апел дека освен повозрасните категории на граѓани над 60 години, трета доза на вакцина треба да добијат и било кои други граѓани без разлика на возраста и без разлика на тоа дали имаат или немаат други хронични болести, а се во значаен ризик заради зголемените контакти поради видот на работата и работното место и се со зголемен ризик да заболат од вирусот COVID-19. Граѓаните на Куманово може да го посетат пунктот за вакцинација од 7 до 19 часот. Почнувајќи од ова недела, пунктот работи во две смени, почнувајќи од 7 часот наутро до 19 часот на вечер. Голем дел од реализираните вакцинации во тек на нашиот ден опаѓаат токму на третата доза и сите во главно се граѓани од постарата возрастна популација со коморбидитети, но секако има и од помладата популација кои ја примаат третата доза поради рестрикции во различни земји кои бараат примање и на третата доза. До сега немаме забележано појава на некоја несакана реакција од вакцината. Во главно остануваат истите несакани реакции, како и при примање на првата и втората доза, а тие офаќаат болка на местото на ободот, локална реакција и главоболка, лесна омалаксеност, симптоми кои траат 2 до 3 дена. Пунктот во нашиот град располага со доволен број на вакцини, велат надлежните, посочувајќи дека Здравствен дом Куманово е регионален центар за набавка на вакцини на околните општини. Да напоменам дека вршиме вакцинација и во домашни услови за непокретни лица, со тимови кои ги располагаме и идат кај лицата кои не можат да дојдат во нашиот пункт и ги вакцинираат во домашни услови. На страната на Министерство за здравство е објавен бројот на кој може да не контактираат и да се пријават за вакцинација во домашни услови. Досега вакцинацијата е единствен и најдобар начин за превенција на тешките форми на болеста, вели доктор Мемети, со апел до граѓаните да се охрабрат и да ги примат сите три дози на вакцина против COVID-19. Започната е санација на мостот над река Кумановка кај село Проевце. Од јавното предпријатие за државни патишта информираа дека работните активности се започнати на 13 декември лани, а изведувач е компанијата Синтек Инженеринг Скопје. Реконструкцијата ќе опфати санација на столбовите, менување на лежишта, санација на челичната конструкција, на отворената дупка на коловозот, бетонирање на нова коловозна плоча, нова хидроизолација, нова еластична одбојна ограда и нови тротоари. Рокот за изведување на работите е 15 месеци, а санацијата ќе чини 59,7 милиони денари без ДДВ, односно скоро 936.000 евра. Здруженијето Центар за интеркултурен диалог, ЦИТ, ке раководи со Младинскиот центар во Куманово, одлучи Обштината. Со Младинскиот центар во Куманово ќе раководи Здруженијето Центар за интеркултурен диалог, одлучи Комисијата за разгледување и евалуација на пријавите од јавниот повик за избор на младинска организација. Општина Куманово предходно објави јавен повик на кој можеа да учествуваат регистрираните организации согласно законите за здруженија и фондации за младинско учество и младински политики со седиште во Општина Куманово, евидентирани во регистарот
членот на младински организации и организации за млади со над 5-годишно искуство. Со одлука на Советот, Куманово основаше младински центар, кој преку јавен повик е доделен на управување на младинска организација во временски период од февруари 2022 до февруари 2025 година. Организацијата требаше да достави соодветна програма за работа на центарот, преку која ќе се спроведува системска подршка на личниот развој на младите луѓе и нивното активно вклучување во животот на заедницата, преку неформално образование, обучување и подучување на млади, информирање, менторство, подучување и советување, информално искуствено учење кое се случува во слободно време, низ учество во забавни и волонтерски активности организирани за и од млади. Младинскиот центар ќе биде од отворен тип и ќе им биде достапен на младите најмалку 40 часа неделно, распоредени во најмалку 5 дена. Висината на финансиски средства од буџетот на Обштина Куманово за 2022 година е во процентуална вредност од 50 до 70% од потребните средства за реализација на поднесената програма за работа на Младинскиот центар Куманово, но не повеќе од 600.000 денари, информираа од Обштината при објавувањето на повикот. За 6 линии од градскиот превоз се уште се чека одлуката на второстепената комисија на Министерството за транспорт и врски. Поради поднесените приговори на дел од превозниците кои што не се задоволни од одлуката на комисијата за спроведување на постапката за избор на превозници за општински линиски превоз на патници на подрачјето на општина Куманово, информираа денеска од општина Куманово. Неизвестно е до кога жителите на поголемите населби во Куманово, како што се Гоце Делчев, Зелен Рит, Перо Чичо, Карпо, Железничка и други, ќе треба да се снаоѓаат за превоз за да стигнат навреме до своите работни места, закажани здравствени прегледи и слично. Линиите во споменатите населени места не функционираат од нова година. За останатите 15 линии превозници беа избрани на крајот на јануари месец и тие се во функција од 1 февруари. Неколку дена од второто полугодие, дел од учениците заради жалбените постапки на превозниците нема организиран училишен превоз, но подоцна на барање на општина Куманово, проблемот беше решен индивидуално од секој училиште преку склучување посебен договор со одреден превозник. Здружението на пензионери Куманово деновиве подели прехранбени и хигиенски пакети на неколкумина повозрасни пензионери. Една од нив е 93-годишната Дана Крстевска, која што живее сама и е со ниска пензија. Таа се заблагодари на помошта од Здружението со апел до надлежните да се зголемат пензиите. Кумановката Дана Крстевска е една од малобројните граѓани на Куманово која живее својата 10-та деценија. Растела во сиромаштија, сведок е на многу настани од Народно-ослободителната војна. Во животот имала малку среќни, а повеќе тажни сеќавања и лични трагедии. Поиграна судбината, баба Дана во одреден период од животот останала без своите две ќерки, без сопругот, а третата ќерка живее во соседна Србија. Бабичката на возраст од 93 години живее сама во собствен стан со ниска пензија. Иако е далеку од својата единствена ќерка, таа празнина баба Дана ја надополнува со вниманието кое го добива од едно семејство кое што живее во истиот влез од стамбениот објект и ја чуваат како да е вистински член на нивното семејство. Баба Дана вчера ја посетија и членови на Здружението на пензионери Куманово, кои што и подарија пакет со прехранбени и хигиенски производи, а исти такви пакети во текот на вчерашниот ден добија и уште неколку повозрасни кумановци со ниски пензии. Задоволна е од помошта што ја од Сдруженијето на пензионери, но апелира до властите да ги зголемат пензиите. Се наоѓаме кај една бабичка која што е постара 93 години сама и ние одлучивме на неа и на уште неколку во градот Куманово и покрај короната да ги посетиме и да им дадеме одредени пакети со кои што ќе се ги користат. Нели? Тие сигурно се со ниски пензии кои што пензии не им се доволни да ги подмират своите основни потреби за да имат еден достоинствен живот. Мало на пензионери што сум добила мој пакет, да се веќе да се помири, фамилија да се ги живе и здраве. Имала сум лош живот, со домакина не сум имала, имала сум со други,
Мутили смо се, од Бугари смо бегале, у Ристон спало 4 дана и 4 дана. Толкало се да не стрелям овце и волови преко Рит. Голема косленица, тамо смо спале 4 ноќа и 4 дана. Па спукали, ницу ни донесе, чорбито ми 3-4 дета. Едемо ли, имамо ли, немамо, ја знам како е било. Пошто сам се одала, од мала сам заработала. За едну годину сам 36 наръмка дърва донела от нашу кори, да имамо за зимовину. Треве пендија са ми 6 големи, ја пора ги даду ја га струја. Айде летно време е друго, ама сега не е баш добро. Лекови по 300 милиарда давам само за лекови. Што ќе ме стане мене? Треба ли млекче да купу? Треба ли едно, треба ли друго? Исто така не е освен ова, ќе продолжиме и понатаму со ова. Меѓутоа, при крајот на март и во почеток на април, ние ќе донесеме и ќе почнеме со давање на оние вредности ваучери за сите пензионери кои што имаат пензија до 11.000 денари. И со тоа сакаме до некоде да им ја ублажиме состојбата на пензионерите кои што се со ниски примања. Здружението на пензионери минатата година додели 750 ваучери, а годинава, согласно финансискиот план, предвидени се 800.000 денари за ваучери за 800 пенсионери. 39-годишна жена од Куманово пријавила дека незиниот свекор бил измамен од лице за сума од 6.000 денари, информира секторот за внатрешни работи Куманово. Според пријавеното, откако лицето му понудило огревно дрво и тој му ги дал парите, тоа заминало за наводно да ги донесе дрвата, но не се вратило. Се преземаат мерки за расчистување на случајот. Со златни, сребрени и бронзени медали се закитија боксерите од двата кикбокс клубови Куманово 2006 и Предарот на Државното првенство кое се одржа викендов во Скопје. Одлични резултати, односно бројни златни, сребрени и бронзени медали донесоа кикбоксерите на кикбокс клубовите Куманово 2006 и Предатор од Државното кикбокс првенство што се одржа викендов во Скопје. Со златен медал се закити Лука Велковски од клубот Куманово 2006 во сениорска конкуренција дисциплина лоу кик во категорија до плюс 81 килограм, додека со сребро заврши Јован Димовски во категорија до 84 килограми. Свој настап имаа и кадетите Јосиф Илиевски и Мако Велковски. Сите надпреварувачи прикажаа добри борби и достојно го представија градот и клубот. Јас како тренер сум задоволен од настапите и резултатите од сите за нивната мотивираност и храброст. Ке продолжиме со тренинзите. Не очекуваат многу надпреварувања оваа година на домашен и меѓународен план и се надеваме на добри резултати, изјави тренерот на клубот Сашо Илиевски. Повеќе учесници од кикбокс клубот Предатор донесоа и неколку медали во градот. Со злато се закити Симона Денковиќ во јуниорската категорија до 70 килограми, сребро во јуниорската конкуренција во категорија минус 63 килограми освои Предрак Николовски, а Луна Димитриевска во категоријата до минус 65 килограми. Со сребрен медал се врати и Леон Трифуновски, кој се надпреваруваше како постар кадет во категоријата минус 52 килограми. Како постар кадет, Адриано Вучевски освои бронзен медал во категоријата минус 63 килограми, како и Ангел Димковски како помал кадет во категоријата минус 37 килограми, додека Давид Илиевски освои бронза во јуниорска конкуренција во категорија минус 69 килограми. Без медал, но со одличен настап беа и Блашко Денковиќ и Велјко Стошевски. Како што појаснуваат од клубот, освен за Предрак Николовски, кој се врати со сребро, на сите останати ова им е прво учество на Државното првенство. Инаку Државното кикбокс првенство се одржа во организација на Кикбокс Федерацијата на Македонија, а учествуваа над 400 надпреварувачи од целата држава. Ќе се реконструира училишната зграда на Основното училиште Браќа Миладиновци во село Пчиња. За реконструкцијата на објектот, Обштината одвои над 1 милион денари. Надлежните очекуваат со санација да се унапреди наставниот процес. Во подрачното училиште во село Пчиња настава следат 65 ученици од прво до девето оделение со физичко присуство.
Во училиштето има ученици од село Студена Бара и ВКФ кои следат настава од 6 до 9 одделение. Училишната зграда, изградена во далечната 1927-28 година, а 1955-56 година назначено е за 8-годишно училиште. Да ги проследиме вестите од Македонија. Комисијата за заразни болести ќе го менува начинот на кој се бројат починатите од COVID-19 во земјава, откако е констатирано дека смртноста е алармантно висока и дека земјава се наоѓа на четвртото место во светот по бројот на починати на 100.000 жители. Според Слободен печат, во опција се два начини на кои се разговара да биде сменет начинот на евидентирање на смртноста како последица на коронавирусот во земјава. И за двата начини е дискутирано на последната седница на Комисијата за заразни болести, но не се донесени препораки ни заклучоци. Првата опција е да се направи методологија во која ќе се прецизира кои лица починале од COVID-19 како основна, односно главна причина за смрт, а кои лица починале во случаи каде COVID-19 бил пропратна причина за смртта. Втората идеја за промена на методологијата за евидентирање на смртните случаи од COVID во државава, која била дискутирана на состанокот на Комисијата за заразни болести, била да се каже со кои коморбидитети биле лицата кои починале, односно да се представи една пореална слика со која ќе се потенцира дека исходот од COVID е многу полош кај болните од други болести. Идејата со ова решение би била да им се прикаже на луѓето дека коморбидитетите имаат голема улога во смртноста. Според последната статистика на Институтот за јавно здравје, вкупната бројка на починати од COVID-19 во земјава е 8624, а бројот на активни случаи изнесува 12072 лица. Најдоцна до крајот на март Македонија ќе ги добие резултатите од минатогодишниот попис и поречиси 20 години ќе ја дознае бројноста на населението кое живее во државава. Нема одложување на објавувањето на официјалните податоци од пребројувањето, колку сме и кои сме, вели првиот човек на статистика, Апостол Симовски. Едно од клучните барања на Синдикатот на работници од управата, правосудни органи и Сдруженија на граѓани, упатено до владата е заедно со измената на Законот за минималната плата, во скратена постапка да се направат измени и на посебните закони, кои ги регулираат платите на вработените во администрацијата и правосудството, на начин што вредноста на минималната плата да се земе како основна плата и сите вработени да имаат одредени бодови за ниво. На овој начин, според овој синдикат, ниту еден вработен во администрацијата не би бил на минимална плата и првпат во историјата ќе имаме усогласување на платите со минималната плата во администрацијата и правосудството. Во спротивно, тие најавија дека ќе бидат приморени да ја активираат одлуката, донесена во ноември и незадоволството на вработените да го изразат преку протести или преку други форми на притисок за други форми на штрајк. АД Пошта не испраќа пораки на социјалните мрежи за достава на поштенски пратки и износ кој корисникот треба да го плати за да ја подигне својата пратка. Соопшти Пошта откако голем број граѓани на своите профили добија пораки дека треба да подигнат пакет за што треба да платат одреден износ. Оттаму појаснуваа дека Пошта не стои за овие објави, а секое неовластено представување во незино име е класична злоупотреба и е предмет за кривична и друга законска одговорност. Полициски службеници од СВР Куманово лишиле од слобода 20-годишник од Велес, поради постоење основи на сомнение дека во тек на декември извршил 8 кражби во угостителски и деловни објекти во Куманово, при што одзел пари и други предмети, информира полицијата. Тој ги признал извршените кривични дела и бил задржан во полициска станица. По целосно документирање на случајот, против него ќе биде поднесена соодветна пријава. Времето денеска во Куманово беше променливо облачно. Максималната температура се искачи до 7 степени, а минималната беше минус 4 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат сончево време. Дневната температура ќе достигне 10 степени, а утринската ќе биде до минус 3 степени.
Тука е крајот на дневникот. Ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер.